амбиент кој што ни е познат, почитувани гледачи, особено на ракометните наши терени. Позитивната атмосфера што ја создадоа со клубските настапи, ракометарките на ЖРК Вардар, спортски центар Борис Трајковски, екипите на Вардар и Металург, четвртфиналистите единствени во историјата на Лигата на шампионите од еден град во еминентното надпреварување. Еве продолжува и во спортско-рекреативниот центар Кале, помалиот ракометен храм кој што има прославено еден европски шампион, тоа е Кометал Ѓорче Петров. Значи, очекуваме во една убава атмосфера нашите ракометари да се мотивираат и да успеат да обезбедат победа со многу стручно значење, со сладка секогаш против големиот традиционално лутиот ривал на сите спортски полиња, репрезентацијата на Грција. Се млади репрезентации, јуниори, кои што треба да бидат наследници на оние сениорите кои што сега настапуваат. Тоа е практично последната старосна граница по која што ракометарите се вивнуваат во врвот на репрезентативниот и на клубскиот ракомет. И едната и другата репрезентација се сосема искусни во поглед на настапите на овие јуниорски големи настани, неколку квалификации во кои што имаме обезбедено учество. Грците, например, имаат на 4 големи настани, имаме исто така 4. 2002 бевме финалисти, 2 години претходно, 1997 бевме учесници на светско јуниорско првенство, 2007 исто така, тоа беше последниот пат. Значи, репрезентации кои што треба да бидат основа на или наследници на идните, на сениорите кои што во моментов се наоѓаат исто така во позиција да се борат против Грција или да се мотивираат против Грција. Се работи за бараж двомечи за светското првенство во Катар 2015 и една победа против јуниорската репрезентација на Грција сигурно дека ќе значи добар вовед пред тие јунски баражи. Но играме многу значаен надпревар со оглед на тоа што грците успеа да го совладаат Исланд, значи фаворизираниот состав во оваа група. Работите можат многу да станат интересни, но ние едноставно не смееме да изгубиме во овој надпревар. Не смеам да им одземам надежта и спортската желба на италијанците во последното коло да совладаат Грција, меѓутоа доколку слават Грција денеска ќе биде потребен само бод за да отидат во Австрија да го освојат првото место. Не размислуваме за тоа, се надевам не размислуваат така и нашите јуниори, кои што вчера одигра едно тврдо, тешко прво полувреме против селекцијата на Италија, која што даде жесток отпор во првиот дел. Само еден гол предност успеавме да обезбедиме, меѓутоа во вториот дел настапиме фуриозно со една серија за 11 минути од 8-2 и сигурно дека така и треба денеска да го започнеме надпреварот. Практично од почетокот до крајот да бидеме максимално сконцентрирани, фокусирани, агресивни во одбрана и во напад квалитетни свирени, за да можеме да се одбраниме од грчките младинци кои што покажаа дека се незгодна репрезентација, брзи се, има добар голман, одличен левбек, непријатна контра, упорни си играат докрај пожртвувано, така и треба да им се спротивставиме за да успееме да дојдеме до позитивен резултат. Првиот напад не го искористивме. Имаше уште едно додавање асистенција кон нашиот пикер Кристијан Костовски, не успеа да ја прифати топката и затоа грците имаат сега шанса во напад да дојдат до отворање на резултатот. Сейрекидис, тоа е централниот бек кој што е предвод играта на грчкиот состав. Потоа тука е Кафантарис, Милоњас, еден од централните бекови во линијата бекови. Потоа лево е Кремастотис, левото крило на пикер во овој момент. Аракапокулос настапува, Багиос е десно крило и да видиме дигнати се рацете на босанските суди. Шанса да ги представиме нив, меѓутоа погодува од овој удар што мораше да го погоди Кафантарис. Тоа е првиот гол на надпреварот. Победуваат грците со 1-0. Гледам уште на оваа ситуација. Филип Ивановски на голот, а не Огнен Трајковски, како што беше тоа на стартот на турнирот во ведниот меч против Италија. Одиме во напад со Манасков на централната бековска позиција, со Филип Талевски лево, со Борјан Маџовски
десно, нова грешка на пикерот Костовски, да видиме што е досудено. Чекори судат босанските суди, реков дека ги представа видив, тоа се Александар Јович и Недим Арнаутович. Нов напад не успеавме, меѓутоа и грците направи една техничка грешка, поточно направија чекори, еве го сега Боријан Маđовски имаше и вчера еден ваков добар ролинг и влез во голманот Буковина си, да видиме прв седмерец Мартин Манасков успешен. Вчера 4 од 4 имаше од оваа позиција Мартин Манасков. 1-1. Сейрекидис и на него ќе мора да внимаваме. Тоа е ракометарот кој вчера им даде 11 гола на исландјаните. Тоа е бекот на еден од најквалитетните ракометари во грчката репрезентација. Елефтериос Сейракидис, 19 годишен ракометар, кој што настапува за францускиот второлигаш. 2-2. Без противната страна, уште еднаш Боријан Маđовски. Сега прецизен, пред малку заработи 7 метри, ги реализираше Мартин Манасков и грците се во нов напад. Сейрекидис, па потоа Милоњас. Добра одбрана на Филип Ивановски. Влезе вчера во второто полувреме и беше извореден, имаше 12 одбрани и беше незаслужен за оној пресврт. Еве сега 2 минути исклучување, еден жесток, некоректен груп старт на Стефанос Михалидис. Гледам уште еднаш ова ситуација и апсолутно заслужено, тука нема дилема. 2 минути исклучување за Михалидис, за пикерот на грчката репрезентација. Ние остануваме во ист состав и во овој трет напад со Манасков, со Филип Талевски, со Боријан Маđовски, со Палевски десно и со Бојан Маđовски на левата крилна позиција. На линијата од 6 метри е Костовски. Манасков, Филип Талевски, добра комбинација, удар, одбрани Буковинас, меѓутоа има втор седмерец за нашата репрезентација. Првиот го реализираше Мартин Манасков. Втор седмерец, гледаме уште ова ситуација со ракометар повеќе сме 7 метри за Мартин Манасков. Уште еднаш прецизен Мартин Манасков. Водиме 3-2. Одлична реализација, 100% на синот на прославениот наш ракометен репрезентативец Пепи Манасков, брат на Дејан, кој што игра изворено во Металург, четвртфиналист во Лигата на шампионите со неговата екипа. Сега жестоко во одбраната, тргна нашите уште од стартот офанзивно, со многу жар, борба со една 5-1 зона, која што се трансформира во 6-0, меѓутоа погодува сега убав прецизен удар на ракометарот со број 17, тоа е Милоњас. Прв гол и за Милоњас, 3-3. Брзо шутираше, беше немакен Филип Ивановски, беше многу прецизна оваа топка, 22 секунди имаме ракометар повеќе, се надевам дека ќе ги искористиме за да дојдеме до ново водство. Палевски комбинира таму Манасков со Боријан Маđовски. Се обидува сега Палевски да му побегне таму на Милоњас. Не успеа, само 9 метри. Ке бидат комплетни грците во овој момент. Талевски води сам, добар удар. Прецизно Талевски. Филип Талевски, прв погодок за ракометарот кој што вчера беше најефикасен на мечот против Италија. Постигна 9 погодоци, еден помалку имаше Мартин Манасков, тоа беше нашиот
разорен бековски тандем, очекуваме и денеска да биде така тргнаа работите. 2 гола за Манасков, Талевски го постигна сега првиот гол, водиме со 4-3, грците се во напад. Милоњас обид да се проигра таму Арапакопулос на линијата од 6 метри, грчкиот пикер. Сейрекидис, Милоњас во бековската линија со Кафантарис. Од Милоњас сега оди Кафантарис, средството пред гола на преворот, да не стигне оваа топка до десното крило. Јоану инаку настапува на позиција на десен бек, една тактичка варијанта на селекторот Стилјано Сейрекидис. Јоану игра на десната крилна позиција. Има гол. Милоњас уште еднаш погодува од позиција кога нашите ракометари очекуваа дека ќе биде судено. Торгол на Милоњас, 4-4. Мартин Манасков, добар потек, фантастичен влез, одличен почеток на Мартин Манасков. Негов прв гол од игра, трет скупно, прекрасно изработена акција, 1-1 индивидуална. Погледнете како успеа да мине таму покрај Милоњас и немакен беше на голот Буковинас. Водиме со 5-4, почеток на 9-та минута, одлична интервенција на Филип Ивановски, шутираше Сейрекидис, најопасниот ракометар во грчката репрезентација. За малку сега можеше да пресече таму Кремастиотис. Имам проблеми со изговорањето на грчките ракометари, но ќе се потрудам да видам што потечен, но уште еден многу понезбеден ракометар со број 13, например, Чаци Бакалелис. Одиме со шанса за 2 гола позитива. Вкрстија сега таму Филип Талевски и Борјан Маџовски. Оди сам Борјан Маџовски, акција за Кристијан Костовски. Не функционираше ова и вчера на мечот со Италија. Еден гол, една добра акција имавме, не успеа да искористи нашиот пикер да постигне гол. Еме сега 2 обиди, 2 пати не успеше, се надеваме дека тука ќе видиме многу по-ефикасни. Мартин Манасков шутираше топката од директот со одбидот. Бојан Маџовски, погодок за Бојан Маџовски, број 1 на надпреварот. Водиме со 6-4. 10-та минута од надпреварот. Иста е бековската линија на грците, Сейрекидис, Милоњас и Кафантарис. Ево Кафантарис. Обид да мине, добро затвори таму Мартин Манасков, меѓутоа има жолт картон, покажуваат босанските судии за нашиот ракометар. Сейрекидис. Оди сам Сейрекидис. Игра во францускиот второлигаш Понто Комбо. Реков вчера постигна 11 гола, беше убедливо неефикасен на мечот што грците изненадувачки го добија против Исланд. Исклучување во нашиот состав сега. Филип Талевски добива 2 минути. Игравме добро вчера со ракометар помалку против италијанците, не успеавме, не дозволивме да направат позитива, да видиме како сега ќе одиграме против поквалитетен ривал во секој случај. Сейрекидис, Милоњас, оди топката кон крилото Кремастиотис, погодува грчкиот јуниор. Кремастиотис, прв погодок за него, 6-5. За 30 на секунди успеа да погодат грците со ракометар повеќе и доаѓаат на -1. Има нов играч во нашиот состав, тоа е Јован Талевски. Затоа што го нема Филип Талевски, кој што доби 2 минути. Штета сега што не погодивме од идеална позиција. Шутираше Мартин Манасков. Мислам дека е допре топката Буковинас и сега во контранапад брани Ивановски. Фантастична интервенција на нашиот извонреден голман. Покажа вчера дека е одлично подготвен за овој турнир. Не успеа да реализира таму пивотот Арапакопулос, кој што прв тргна во оваа контра. Гледам уште еднаш оваа ситуација. Директот сојузник на Буковинас
И да видиме. Ни остануваат уште 30 на секунди да издржиме со ракометар помалку. И зашто да не постигнеме гол и да изедначиме во овие 120 секунди со ракометар помалку. Јован Талевски оди повторно 7 метри за нашиот состав. Да гледаме уште еднаш оваа ситуација, најверојатно мислам дека грците бранеа од 6 метри. Да видиме уште еднаш оваа ситуација. Имаше тука туркање. Мартин Манасков не успеа да го искористи. Третиот седмерец. Два пати претходно беше прецизен. Брани Петрос Буковина, 20 годишниот член на Солун. Изедначени се силите, ние имаме водство, само 1-0 успеа да ќарат од овие 2 минути исклучување. Грците лош, непрецизен удар, сега ова е добро. Кафантари се обиде брзо од тешка позиција да бие. Отидовме во блок, нема погодок. Мартин Манасков сам оди, има фаул таму. 9 метри покажуваат босанските суди. Жолт картон има за Арапакопулос. Филип Талевски е на својата позиција. Боријан Маџовски на десен бек. Одличен потек на Талевски. Филип Талевски, гол број 2. Купно 11, со ние 9 вчера против Италија. Водиме со 7-5. Да, брза контра, наметнуваат висок ритм грчките јуниори. Еве го вториот гол на Сейрекидис. Мора да се внимава во вакви ситуации, кога грците одат на брз центар, легуваат во добар ритм. Ево сега крилото Кремастиотис напред во оваа зона 5-1 на Стилјано Сейрекидис, селекторот на грчката репрезентација. Костовски од негова, од нетипична позиција за него, се обиде да шутира. Ево сега Јоану во контранапад, не успеа да погоди. Тој неговата природна позиција во играта е десен бек, меѓутоа очигледно го користи Сейрекидис и на десната бековска позиција, на десната крилна позиција, простете, овој пат не се снајде од таа позиција лево раки од Јоану. Манасков. Уште еден индивидуален соло продор и прецизност на Манасков во овие 15 на минути. Игра симултанка против неговите врсници од Грција. Водиме со 8-6, четврти гол за Мартин Манасков. Половина од погодоците за нас се негово дело. 2 од 7 метри, 2 од игра. Грците со ракометар помалку во на претходна акција. Беше исклучен Кремастиотис. Одлична интервенција уште еднаш на Филип Ивановски, не успеа да погоди од таа позиција Кедерис, левото крило на грците, затоа што е исклучен првиот пик на таа позиција кај грците Кремастиотис. Минута и 20 секунди остануваат до крајот до истекот на казната на грчкиот ракометар. Ова е добра шанса да отидеме на максимални +3 во оваа 16-та минута од првото полувреме. Манасков. Филип Талевски почувствува дека има простор во зоната и веднаш немилосрдно погоди 18 годишниот кадетски репрезентативец на Македонија. Со неговите врсници веќе обезбеди пласман на Европското првенство во Полска, во Хрватска, беа второпласирани зад домакинот Хрватска на тој квалификацијски турнир. Резево, вистински, пекорен, голмански ритам. Филип Ивановски на брзина, 4-5 интервенции до сега и тој Мартин Манасков се клучните играчи во нашиот состав кои што не водат до овие 9-6, а можеби и повеќе во 17-та минута од првото полувреме. Манасков. Филип Талевски убаво таму прецизно вишок погодува
Палевски, прв гол за него. Давор Палевски, одлична асистенција и мора да бара тајм-аут грчкиот селектор Стилјанос Сейрекидис. Убава серија на нашиот состав 10-6. Максимални 4 гола позитива. Што би рекол, а? Кладба си е кладба. Камион Скопски, знаем да го направи тоа. Ајде. Наздрави за добрата вест. Скопско лименка 0,33 литри за само 30 денари. Едно е Скопско. А ти можеш само со гледање да дадеш гол? Ајде се кладиме. VIP, официјален партнер на македонскиот ракомет. Сме назад со настаните на надпреварото второто коло во седмата квалификацијска група за пласман на Европското јуниорско првенство во Австрија кон крајот на јули. Македонија води против Грција со 10-6 по 16,5 минути игра. Со една убава серија во која што гледавме на максимални 10-6 со 4-2. Имаше и исклучување кај грчкиот состав, меѓутоа имаше и прецизни, добро изведени акции на нашите ракометри. Гледаме што оваа ситуација, сега повреден е таму Поповски, мислам дека е тоа, во дуелот со левото крило Кедерис, мислам дека е тоа. Не, сепак на својата позиција се врати по исклучувањето Кремастиотис. Тоа е првото лево крило на грците. Гледате со лак, тука имаше еден удар, мислам дека немаше намера. Меѓутоа мораше да му се даде помош на нашиот играч Еворецо Поповски. Продолжуваат грците со својот напад. Јоанис се уште е на неговата нетипична позиција на лево крило, успева да погоди сега Јоану, е тоа. Прв гол за Григорис Јоану. Во оваа ситуација, во оваа акција, десното крило на грчката репрезентација. 10-7 одиме во напад, 5-1 зона на нашите противници. Обид сега на Поповски да мине таму по крилна позиција. Кремастиотис напред во оваа 5-1 зона, внимава на Мартин Манасков пред се. Немаат решение грците за него во овој дел од надпреварот, но немаат ни за Филип Талевски, а тоа е добро. Филип Талевски, четврти гол за младиот бомбардер на јуниорската и кадетската репрезентација на Македонија. 11-7 повторно, 4 гола предност. Фаул за 2 минути. Исклучување го добива тоа Мартин Манасков, се виде тоа, некоректно одеше во лицето на противникот Манасков и ќе играме со ракометар помалку, стартуваше во дуелот со Кафантарис, да видиме. Сега ќе треба да се издржи, имаме 4 гола предност, меѓутоа грците ракометар повеќе. Очекуваме да продолжи одличната серија на голот на Филип Ивановски. Јоану, Кафантарис, Милионас. Кафантарис погодува. Погодува, најде дупка во блокот или не. Сепак не е признат голот. Голот не е признат. Да видиме. Немам објаснување зошто. Веројатно имало некој прекршок претходно, да. Добро, 11
е нашата предност сега. Борјан Маџовски таму во еден жесток дуел со Арапакопулос, со пивот-пенот на грчката репрезентација. Ке мора да му се укаже помош најверојатно и на Борјан Маџовски. Еден жесток период сега во играта, да видиме го подготвува Дрогишки, нашиот селектор Зоран Петковски да влезе во игра, на чие место само ќе видиме за момент. Сепак одложена е одлуката, добро. Имаме ракометар помалку во поле, исклучен е Мартин Манасков. Играта сега треба да ја води во една ваква ситуација Јован Талевски. Со Борјан Маџовски е тука на крило, тука и Филип Талевски лево. Борјан Маџовски, па сега Поповски на десната крилна позиција. Уште еднаш Борјан Маџовски оди сам, удар и поголок! Борјан Маџовски погодува страшно значаен гол. Со ракометар помалку сме. Втор поголок. Одиме на 12-7. Максимални 5 позитива во 20-та минута имаме. Грешат грците со ракометар повеќе. Мора да го искористиме овој период, да додадеме газ, да ги држиме овие 20 секунди со ракометар помалку и да тргнеме кон нова позитива. Многу е битно да се обезбеди предност добра против еден ваков ривал, меѓутоа не смее да се застане. Треба да дадат поука оние 60 на минути вчера, поточно во вторите 30 на дуелот со Исланд, во кој што упорните грци успеа полека, но сигурно да се приближа, да ја намалуваат негативата и со првото овоство и последниот гол да обезбедат победа од 20-19. Но Давидковски е сега на местото на Борјан Маџовски на десната бековска позиција. Филип Талевски останува. Его Давидковски, добар удар, гол! И вчера со Италија го погоди првиот шут Кристијан Давидковски, уште еден од оние ракометари кои што доаѓаат од Металург Јуниор. 13-7 го бележиме овој резултат, највисоката предност за нашиот тим во 21-та минута. Изедначени се силите, постигнавме 2 гола со ракометар помалку, речи си, и сега имаме сосема солидна предност, меѓутоа никако не смееме да се опуштиме во овие завршки 10 минути. Напротив, треба да одиграме со исто темпо, со ист стил. Имаме нов играч во одбраната, тоа е Горан Крстевски од Металург Јуниор. Кафантарис, грешат грците, Давидковски ја зема оваа топка, треба да се оди мирно сега во напад, нема потреба од брзање, ќе се направат измените. Излегува Крстевски, него Филип Талевски, Давидковски останува во игра. Имаме игра, имаме резултат, имаме атмосфера. Мора да се искористи ова. Јован Талевски до Филип Талевски. Десно е Давидковски. Овој топка Филип Талевски, удар, меѓутоа овој пат интервенираше Буковинас, штета што не успеаме да го искористиме ова. Оди во одбрана повторно Крстевски. Од тешка позиција се обиде Сеирекидис, меѓутоа успеа да го прочита. Неговиот удар извонредниот Филип Ивановски денеска, тоа е негова 6-та интервенција. Одличен, вчера имаше 12 против италијанците, влезе во второто полувреме и навистина се работи за еден одличен голман. 19 години има, член се разбира на Металург Јуниор, кој што дава најмногу ракометари во овој состав. Вчера двајцата од овој тим, Филип Талевски и Мартин Манасков, постигнаа 17 од 24 гола што ги постигна нашата репрезентација. Давидковски или заедно со другите 22 од 24 гола. Јован Талевски, тешка позиција, меѓутоа имаше фаул, 9 метри за нашата репрезентација. Таймаут во вистински момент за Зоран Петковски, за нашиот селектор да
им даде совети на нашите репрезентативци, на младинците во финишот на ова завршница од првото полувреме. Може да го одиграме Белес лево, Ичо по полузадет, запази тајминг, излези право, излегуваат, не излегуваат, слободно шут. Хајде овој Поповски, не може да ми закрстиш таму на тоа. На Белес, ајде, ставаме на кај. Ова Велес е веројатно нека воиграна комбинација, ќе видиме зашто се работи. Му беше сугерирано на Поповски, значи можеби ќе се бара проби по крилна позиција во оваа акција. Подсетување за резултатот 13-7 водиме, имаме убава предност, солидна, создадена за 21 минута со по 4 гола на Мартин Манасков, кој што паузира, сега се одмора. Добра ротација на Зоран Петковски, на негово место игра Јован Талевски, сосема солидно. 4 гола има и Филип Талевски. Давидковски. Конечно погодува Јован Талевски, брзо исфрлање, добра замена за Мартин Манасков, извонредно. Прв гол за него, меѓутоа за 14-7. Се зголемува предноста. Имаме максималната сега во 24-та минута. Грците се во напад, имаат нов плеймекер, тоа е Домбрис. Имаат и нов лев бек, Шерувеим. Стариот Кафантарис шутира, меѓутоа одбрана број 8 за Филип Ивановски. Ја гледам уште еднаш оваа ситуација, уште еднаш прочитан како и пред малку Сейракидис и Кафантарис, и одиме по ново зголемување на предноста. 14-7. Добро е што нашите ракометари играат со ист жар, со иста агресивност, фокусираност во надпреварот. Погодува сам сега Талевски во индивидуална акција. Грците се грогирани, ова мора да се искористи во овие завршни 5 минути, да направиме предност за да можеме многу послободно да играме во второто полувреме. Ова го велам затоа што се работи за млади ракометари. Имаше вчера еден пад на концентрацијата во финишот кога направивме +7 против италијанците и на крајот дозволивме едноставно без одбрана буквално да ни направат позитива од 5 гола во финишот, па да ставиме со минимални 24-22. Не верувам дека тоа така ќе биде сега. Сега е пристапот сосема поинаков, тоа го покажува и најдобро го илустрира резултатот и односот на силите во овие 25 минути од првото полувреме. Филип Талевски, Јован Талевски со Давидковски, тоа е бековската линија од 3 во нашиот јуниорски состав. Талевски штета не стигна ова асистенција за Бојан Маџовски. Беше добра, течна акцијата сега. Филип Талевски, прекрасен поголок. Ова момче е идниот Кирил Лазаров или некој од другите колеги на нашиот најдобар ракометар. Еден фрвен талент во оваа конкуренција. Тоа го покажи на кадетското првенство, кадетските квалификации за руското првенство во Умак, каде што постигна 18 гола на трите надпревари. Тоа го покажува и на овој турнир. Тоа го покажува и во екипата на Металург Јуниор. 16-7. Предност обезбедена за 25 минути. Нов напад за нашиот состав. Остануваат во игра Давидковски, Јован и Филип Талевски. Видиме што се подготвува сега. Костовски е на пикерската позиција, лево е Бојан Маџовски, десно е Поповски, стандардниот наш состав. Погреши Талевски, меѓутоа поточно така Јован Талевски, меѓутоа погреши Кремастиотис. Уште еднаш Јован Талевски, еве обид повторно да се проигра. Кристијан Костовски нема уште еднаш успешна конекција, меѓутоа лошо, конфузно делуваат грците. Едноставно не можат никако да влезат во ритам. Мора да бари втор тајм-аут селекторот Стилјанос Сейракидис. Остана на 7 погодоци за 26,5 минути.
грчките јуниори не може да се надеваат на подобар резултат од овој. 9 гола разлика има предност нашата репрезентација е сосема поинаку издание од она против Италија во првото полувреме. Драстична разлика. Πιο κλειστά, έξω διαγώνια θέση, βάζουν το χέρι. Να μην φτάνουν στα 6 μέτρα για να στορούν στα 7. Πιο γρήγορα οι κινήσεις μας. Να τρέξουμε θέλω στον ενεργό σας είπα. Ψάξτε να δεις ποια είναι η θέση σου. Στην επίδεση. Βάλτε δεύτερα πίβο, 5-1 άμυνα. Και προσπαθείς το πίβο να βγει να κάνει λίγο συγκρίση στο 2-3. Στο 5 το Ίντερ. Εντάξει, υπομονή στο πασάρισμα. Έλα. Άντε, να πλησιάσουν. Να πλησιάσουν. Έλα, υπομονή. Оно што советуваше Стилјанов со Сеире Кидис, ке да дојдеме долу на теренот. Факт е дека неговите ракометари делуваат тотално разбиено во 25 минути од првото полувреме во мечот против Македонија. Домприс со Шерувеин на левата бековска позиција и со Кафантарис десно. Домприс сега и полога пауза, погодок за грчкиот состав. Прв погодок на Харалампос Домприс. Играл Филипос Вериос. Осум 16. Шанса за македонските јуниори да обезбедат уште еден прецизен, мирен, стрплив напад да погодат. Филип Талевски го бараше Костовски на линијата од 6. Сега Јован Талевски, негово место Филип Талевски веднаш вкрстија, сега Давидковски за отказа Филип Талевски, лоша акција, не можеше да ја смири оваа топка Филип Талевски. Еве сега неколку акции поред без ефект на голот на грците. Има нов голман, тоа е Николаос Златанос. 2 минути исклучување, ова е опасно, затоа што е втор пат исклучен Филип Талевски, ке мора да се внимава на тој податок во нашиот табор. Ке гледаме уште еднаш оваа ситуација. 7 метри, прв пат за грците. Измена на нашиот гол. Огнен Трајковски влегува на местото на Филип Ивановски. Така го одбрани ударот на Домприс. Не успева. Втор гол на брзина за Домприс, еден од игра, еден сега од првиот седмерец што го реализира грците. Ние од удари од 7 метри имаме 2 од 3. Двата гола ги постигна Мартин Манасков, тој и промаши, го нема по на него фуриозен почеток. Еве ги тие грешки во серија што не смеја да се случуваат. Имавме 16-7, 2-0 прават грците, еве и серија од 3-0 сега. Ова е опасно, реков, во оваа старосна категорија. Се задоволија некако од предноста нашите ракометари и се враќаат на стариот менталитет, не смее да биде така и веднаш реагира Зоран Петковски на местото на Јован Наталевски. Во игра се враќа Мартин Манасков, кој мислам дека одмораше нешто повеќе, но мора да ја запреме ова серија од 3-0 на грчките јуниори. Беше 16-7, сега е 16-10. Мартин Манасков, па сега Палевски обид, престап таму и покрај тоа што успеа да одбрани Николаос Златанос. Одат во контра грците, сега се подлизна таму, немаше срека, пасија си, нимаме ние срека, полека мора да оди овој напад, последни 40 секунди од првото полувреме и ќе биде добро ако постигнеме гол како завршница, како круна на ова добро прво полувреме, што ќе заврши во наша корист. Тука нема дилема. Давидковски е сега тука, го нема и подолго Борјан Маџовски на него место Давидковски, меѓутоа заглавивме некако со нападот, тешко оди, сега шутираше Филип Талевски, одбрани Златанос, одат во контра грците, шанса за серија од 4-0, погодува Крамастиотис. И еве гледате како брзо се стопи предноста.
не успеавме во последните секунди да погодиме и од 16-7, 16-11. Тоа не смее да се случува во второто полувреме од претходниот меч во кој што грците го совладаа фаворизираниот Исланд со прво водство и со гол во последните моменти за 20-19. Нема и не смее да има опуштање во вакви надпревари. Наместо да се доточе противникот пуште во првото полувреме да се реши прашањето на победникот, сега ќе мора да играме со ист жар и со иста агресивност. Можеби е што се вели подобро и посрекно таа серија да имаат грците сега во финишот на првото полувреме отколку до крајот на надпреварот, но не размислуваме на тоа. Нашите јуниори треба и во второто полувреме да одиграат на нивото од првиот дел, од оние 25 фуриозни минути во кои што успеавме да направиме константно да изголемува предност и да дојдеме до 16-7 и сега го почнуваме вториот дел со предност од плюс 5. Филип Талевски уште еден добар потек, уште една добра индивидуална акција, задржан сега таму од Домприс. Оди сам сега, одлична асистенција, прекрасно, Боријан Мажевски за Поповски, 17-11. Прв гол за Мартин Поповски, 20 годишниот ракометар на Текстилец. Текстилец, Работнички и Вардар ги даваат преостанатите наши јуниорски репрезентативци плюс они од Металург јуниор. Грците сега во напад. Домприс, тој ракометарот кој што во последните неколку минути постигна 3 гола, потоа што во последните 5 минути влезе во игра. Еднаш беше прецизен од 7 метри, еднаш два пати од игра. И тоа води сега играта на грчката репрезентација. Десно е Кафантарис, лево Шерувеин. Кафантарис мислам дека не ја допрела топка, меѓутоа најбитно е што немаше погодок, непрецизен уште еднаш. Кафантарис беше на почетокот, постигна еден погодок, потоа неколку пати му одбрани Филип Ивановски, беше и прецизен и сега одат во напад нашите ракометари. Боријан Мачовски десно, на крило е Поповски, Мартин Манасков на позицијата централен бек, лево е Филип Талевски, Костовски е на линијата од 6, на лево крило е Бојан Мачовски. Стартните седумина се разбира со голманот Ивановски од овој меч. Талевски, Филип, прекрасен погодок. 6-ти гол за ова 18 годишно момче. Член на Металург јуниор. Купно 15 гола до сега со ние 9 против Италија. 18-11 ја имаме предност од 7 гола. Домприс. Уште еднаш Домприс, добар блок одиме во контра, да видиме дали стигне оваа топка од Ивановски кон Поповски, оди сам Поповски, да видиме, има 7 метри, фаулираше таму Шерувеин. 2 минути исклучување за Спирилон Шерувеин, играчот на АЕК. Да гледаме уште еднаш оваа ситуација. Поповски стигна прво контра, 7 метри, четврти пат за нашата репрезентација. Повторно е на таа линија Манасков сега против вториот голман на грците Буковинас, поточно Златанос, одбрани еден пенал и Буковинас. Претходно че остануваме на 50% реализација на ударите од 7 метри, 2 од 4, за разлика од вчера кога имавме 100% ефикасност, 4 пати од 4 оведи погоди Мартин Манасков. Се враќа во игра стартерот Милоњас во грчката репрезентација на бековската позиција. Станува Кафантарис со Домприс. Ево Домприс сега. За ракометар повалку. И еве сега исклучување во нашиот состав. Тоа е Крстевски. Горан Крстевски. 2 минути исклучување. И за нашиот ракометар. Четврто. 4 имаат и грците. Изедначени се силите со тоа што противникот има неколку секунди, 30-тина, мислам, околу 30-тина
со ракометар повеќе, меѓутоа не успеваа да искористат сега напад грчките јуниори и одат нашите по зголемување на оваа предност или достигнување, ако сакате, на максималната, зашто се потребни 2 гола. Манасков, одлична финта, добар влез, немилосрден, незадржлив е денеска Мартин Манасков, не погоди 2 пати од пенал, меѓутоа ова е 5-ти негов погода, вкупно 11 со Филип Талевски, најефикасни на теренот и во нашата репрезентација, ракометарите на Металург јуниор. Направи спој на јуниори и на кадети, оние неколку ракометари кои што настапува во Умак на квалификацијскиот турнир, каде што нашата кадетска репрезентација обезбеди место на европското првенство. Ќе биде убаво доколку и овие јуниори до 20 години го направат тоа и се разбира круна на овие квалификации во зимските баражи на сениорите против Грција и пласман на мундијалот во Катар. Во меѓувреме уште една контра, Филип Талевски прв, таму исклучен е Милоњас, централниот бек на грчката репрезентација. 2 минути за Милоња, сега 3 ракометари издржуваат казна од 2 минути. Мартин Манасков да успеа 2 пати, сега имаме нов изведувач од 7 метри, тоа е Стефан Дрогишки, 20 годишниот член на Бидолски Пелистер. Постигна 1 гол вчера против Италија од игра. Прецизен е и сега Дрогишки. 5-ти пенал, 3-та реализација со нов стрелец, тоа е Дрогишки. 20-11. Ги враќаме оние 9 позитива што ги имавме во 25-та минута. Сега е истекува 36-та. Грците се во напад. Сеире Кидис ни сенка од неговиот вчерашен изврден настап кога постигна 11 гола против Исланд, членот на францускиот второлигаш Понто Комбо. Манасков, ево го сега Борјан Маджовски, уште една трета интервенција на Златанос. Штета што не ги користиме овие зицери. Златанос направи пресврт, односно бранеше изворено и вчера во второто полувреме против Исланд, не смееме да го дозволиме тоа. И така е, Поповски погодува за да не остане во вистински голмански ритам Николаос Златанос. Филип Талевски оди на клупа да се одмори заедно со Костовски во одбрана. Имаме ракометар повеќе, мина оние 2 исклучувања, грците бараат тајм-аут. Ние знаеме се за главоболката. Се прашувате ли зошто? Ангажиравме научници, мајки, лекари, математичари, студенти, бабами, па дури и волшебник. Тие ни помогнаа да откриеме дека главоболката е најчесто предизвикана од работата, стресот, безработицата, парите, времето, предувањето и гладувањето, дополнителниот стрес и од многу други причини. И пробавме со решенија како што се вежбањето, природата, здравата храна, медитацијата, шопингот и волшебникот од предмалку. Откривме дека можете да ја победите главоболката со само еден кафетин. Кафетин. Ние знаеме се за главоболката. Пред употреба внимателно да се прочита опатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Eurofarm, македонски аптекарски супербренд. На 63 внимателно избрани локации на целата територија на Македонија. Широк асортиман на фармацевски и косметички производи. Современ концепт. 280 вработени кои нудат највисоко ниво на фармацевска грижа. Посебен однос кон своите пациенти и потрошувачи. Секогаш со нашите спортски херои. Ние постоиме за да се грижиме за вашето здравје. Eurofarm. Одат грчките младинци во напад. Имаат 9 гола негатив, она што има во 25-та минута од првото полувреме. Ние за 6 минути успеваме да направиме повторно добра серија, да дојдеме на оние максимални плюс 9 што ги имавме во финишот на првото полувреме, што е многу битно за да се сочува триумфалниот оти, да не им се дозволи на грците да влезат во серија како што тоа беше во финишот на првото полувреме, кога со 4-0 ни се приближија на
16-11 во првото полувреме. Тоа е доволна поука, како и оној претходен настап на грците во мечот со фаворизираниот Исланд. И токму затоа мора да се биде внимателен, мора да се биде фокусиран, да се биде константно во висок ритм и енергија за да се дотолче противникот. Нема тука никаква дилема. Грците погодуваат во последните секунди кога истегува казната на нивниот исклучен играч со голот на Јоану. Втор за него. Два голот на Ивановски, беше немаќе на ветер нашиот голман. Филип Талевски, убав потек, 198 сантиметри е високо момче, значи има години, може би уште некој сантиметар плюс и маса и физички дополнителни билдоња, значи имаме еден добар ракометар, талентиран во секој случај. Во меѓувреме погоди Боријан Маџовски. Трет гол за Боријан Маџовски. И сега сме на максимални 10, 22-12 за 38 минути. Во ваков стил мора да се продолжи. Издржавме одлично првите 25 минути до првото полувреме со одлична гранитна одбрана, со добар цврст напад. Не им дозволивме на грците око да отворат во првото полувреме. Еве сега еден пробив на брзиот, на незгодниот Багиос. Прв пат влегува во игра десното крило Багиос. На почетокот експериментираше Сейрекиди, селекторот на Грција, со Јоану на таа позиција. Очигледно ја признава сега својата грешка. Прв гол за Гарифалос Багиос. 20 годишниот ракометар на Асе Дукас. Манасков. Филип Талевски за Боријан Маџовски. Овој пат со прекршок, овој ролинг. Тоа ќе треба да се врати топката каде што и беше направен фаулот. Измени во дефанзива кај нас Дрогишки влегува сега и Крстевски вообичаена на резервната клуба одат Костовски и Филип Талевски. Сейрекидис промаши Јоану во контранапад. Бојан Маџовски не судат ништо судиите, одземена топка од Багиос и сега во контранапад Јоану, мислам дека беше таму. Така е, фаул од Манасков и тука ќе има 7 метри за грчката репрезентација. Втор удар од оваа позиција за грците. Првиот успешно го изведе Домбрис, кој постигна 2 гола потоа од игра во финишот на првиот дел, успешен и сега Домбрис. Втор гол од 7 метри, 100% реализација имаат грците од 7 метри, 2 од 2, ние имаме 3 од 5. Вчера исто така грците против Исланд беа 100% од 7 метри, 3 од 3. Манасков, Боријан Маџовски. Добива топка Филип Талевски. Еве го Манасков, оди сам Манасков, удар, меѓутоа непрецизен. Лоша контра нашиот противник. Добро е што освојуваме оваа топка. Нема потреба сега од форсирање. Бојан Маџовски, зошто брзање, нема потреба. Мора да се одига многу помирно сега, да не прифатиме оваа брканица по теренот. Да се сконцентрираме на добра, успешна одбрана, за да може да ја сачуваме оваа предност и да ја зголемиме, да влеземе во уште помирна завршница, се разбира. 10 минути
мина од второто полувреме. 22-14 или 6-3 за нас. Петковски ќе го враќа во игра Палевски на местото на Бојан Маџовски на лево крило. Палевски постигна 1 гол во првиот дел. Исто колку и Бојан Маџовски. 7 метри успеа да обезбеди таму позиција пикерот Арапакопулос. И повторно ќе ги видиме еден наспроти друг Домприс и Филип Ивановски. Трет пенал за грчката репрезентација. Сега на линијата го чекува удар Ивановски. Не успеа да одбрани. Петти гол за Домприс. Убедливо неефикасен ракометарот кој што влезе некаде во финишот, ако не и некаде на 10 минути пред крајот на првото полувреме. Харалампос Домприс и еве го станува неефикасен со 3 гола од 7 метри. За Мартин Манасков сега пластер таму од крилото Кремастиотис. Се враќа сега во зона. Филип Талевски греши. Филип Талевски успее да издаде оваа топка Кремастиотис и погодува. Погодува Кремастиотис и ќе мора да реагира Зоран Петковски. Не смее да му се дозволи на противникот да влезе во серија 22-16. Да му слушнеме нашиот селектор. Видиме пола Велес, ако не излезе таму, не може да направиш пола со Палевски. Одма веднаш, Мартин, значи без пола, биди спремен, кај е Коста, биди спремен. Значи да направиш подфрлање во поло залет, лези широко е, огромна дуга. Значи бидите спремни, ти и Манасков и горе да се помести. Лези таму, ке купнат, значи едва, биди спремен, ако е слободно да лezi. Видите се, идеме. Ново предупредување, оваа серија од 4-0 за повторно 5 минути од 38 до 43-та, од 22-12, сега 22-16. Мора едноставно да бидат максимално натпревар нашите јуниори, постојано да го одржуваат, се разбира ако може, нивото на игра, што повисоко, тоа подобро. Мора да се најде и решение сега за ова агресивна игра на Мартин Манасков, која што вродува со плод во последните 4 минути. Задржан добро и Филип Талевски. Ќе мора да се оди на друга варијанта. Еве го, точно тоа се бара пикерот Костовски. Малку акции имавме на него и мислам дека ниту еден гол до сега на овој турнир од таа позиција. Жестоко тргна сега таму агресивниот Кремастиотис. Манасков за Талевски, одлично изфрли, брзо, меѓутоа добро го прочита тоа голманот Златанос. Петта одбрана за вториот голман на грчката репрезентација. И еве сега измена на местото на Филип Талевски, влегува Дрогишки, конечно во вистински момент во една индивидуална акција, убаво се снајде таму Кристијан Костовски, го постигнува првиот погодок на овој турнир пикерот на Вардар. Одбрани Ивановски, нема тука фаул. Одиме во нов напад. Десета интервенција на Филип Ивановски или 9-та. Не сум баш најсигурен во тоа. Сеедно не примивме гол. Еве го Дрогишки сега во акција, се одмора Филип Талевски со Манасков. И со Боријан Маџовски сме на бековските позиции. Костовски на линијата од 6. Поповски. Одлична акција. Боријан Маџовски, Поповски. Одлична акција, прецизна реализација, сигурен од таа позиција Поповски.
3 гола за него, сите 3 во второто полувреме. Повторно предност од 8 гола. Највисоката беше 10. Тука некаде би требало да се движиме. Не смееме да дозволиме нова серија на грчките јуниори. Успеа да мине за момент таму само Багиос, беше оставен да шутира, не погоди. Имаме нова акција сега, мислам дека треба полека да се игра стрпливо, да се игра на време, на сигурен напад. Да видиме неколку измени прави Петковски. Сега се враќа Бојан Маđарски на лево крило, се враќа и Јован Талевски на позиција плеймейкер. Тука е и Дрогишки, а и Давидковски. Ова постава досега не играше на овие два надпревари. За прв пат се во игра заедно Дрогишки, Давидковски и Јован Талевски во ова бековска комбинација. Може би некоја минута, но сосема малку вчера против Италија, кога обезбедивме максимални 7 гола предност. Мора да се одморат малку Манасков, Филип Талевски, еве го Дрогишки, добар удар, прекрасна замена за Филип Талевски, Стефан Дрогишки, па доаѓа од ракометен град, од Битола. Прекрасен погодок, немакен добриот, одличниот Златанос во второто полувреме на голот на грчката репрезентација. 25-16, има предноста од 25-та минута. Во 38-та беше и 22-12. Милоња се во грчката селекција на централната бековска позиција со Пасијас и со Јоану, и грчкиот селектор има нова бековска тројка на овој турнир во игра заедно. Има и ново крило, Багиос е десно и Кедерис лево. Уште една одлична интервенција на Филип Ивановски, шутираше Милоња за 10-та интервенција за нашиот извореден голман. Гледаме уште нешто таа ситуација, прекрасен на линијата, одличен рефлекс, уште еден ракометен бисер имаме на голот. Само треба да продолжат да се развиваат онака како што се развиваат до сега во овие опасни години за секој спортист. Давидковски, штета, директ сојузник на Златанос, не успеа да зграбчи таа топка. Костовски одат во контранапад грците. Милоња се тука задржана, има само 9 метри. Останува истата одбранбена формација која што настапува и во напад. Тоа е сега позитивното. Во два правци игра шесторката на Зоран Петковски. Пасијас со дополнителен удар, меѓутоа беше веќе судено, 9 метри за грчките јуниори, 25-16. 38-та минута истекува на овој надпревар. Односно 48-та постава. Јоану и погодува пикарот Арапакопулос. Прв гол за Андреас Арапакопулос, 20 годишен ракометар, игра во АСЕ Дукас. Најголемиот дел од ракометарите, да не речем 80% во оваа репрезентација се од иста генерација, 20 годишници. Само тројца ракометари кои имаат една година помлади во овој јуниорски состав на грчката репрезентација, која што имаше добри генерации, имаше настапи на неколку големи собири, светски и европски првенства, на 5 вкупно, меѓутоа не успеа ниту една генерација да се развие онака како што треба и да го даде својот максимум во сениорски рамки. Има добар квалитетен тим и стручњаци кои што работеа за Олимпијадата во Атина, меѓутоа остана се тоа на минорни резултати. Имаме шанса да дојдеме до петиот, исто така голем собир по двете учества на европските првенства и на светските. Најдобар резултат постигна онаа генерација на Илија Темелковски. Четврто место на јуниорското европско првенство.
Беше сега нововлезениот Кедерис од чиста позиција, не успеа да реализира. 10 минути, нешто малку повеќе до крајот на овој натпревар, полека, но сигурно треба да влеземе во една рутинирана завршница со мирен, стрплив напад, позиционен, со добра реализација, со добри изгледани акции, остануваат во игра на бековската линија Јован Талевски, Давидковски и Дрогишки. Ево го Дрогишки сега, добро затворен таму од Кремастиотис. Уште еднаш Дрогишки сега може да шутира. Добра беше идејата. Меѓутоа, откако беше свирено додаде оваа топка Дрогишки до Костовски. Не успеа Давидковски. Штета, ја го погоди директно и сега брзиот Кедерис, меѓутоа на голот го имаме фантастичниот Филип Ивановски. Браво! Фантастична интервенција во пеколен голгетерски ритам е уште од почетокот на надпреварот. Дали ги достигна оние 12 одбрани од претходниот надпревар, мислам дека има големи шанси. Сега е на 11, меѓутоа тој ја прави гранитна оваа одбрана на нашата репрезентација, особено во овие ситуации кога ќе погрешат, кога ќе треба да, што се вели, да ги изведи на некој начин оние кои што погрешиле во контранапад. Чиста ситуација имаше Кедерис, но феноменална одбрана на Филип Ивановски. До 19 години. Прекинете играта да видиме. Ќе мора да се забрише подот таму. Имавме кризен период, добро го пребродивме, 5 минути од 38 до 43, од 22-12 до 22-16. Толку успеа да се приближат грците, додадовме газ, сега Петковски ги одмара нашите неголеми адути Филип Талевски и Мартин Манасков. Имаме шанса на Кристијан Костовски на пикерот, погодува од бековска позиција. Втор гол за него. Имаме плюс 9, 26-17. Но ќе решам, ќе повторам уште еднаш. Треба да се дотолче противникот. Да се знае дека сме подобри за 10 на гола разлика. Акција за Кафентарис, меѓутоа добар блок таму, одлично одработи Крстевски, кој што игра постојано во дефанзива. Многу ангажирано, со многу жар. Е 18 годишниот исто така кадет меѓу овие јуниори. Ова е лесен плен, лесен залак за Филип Ивановски. 12-та одбрана. Се обиде да го изненади таму Шерувеим, меѓутоа одбрани нашиот репрезентативец, нашиот голман на многу потешки удари од овој. Еве го Мартин Манасков сега се враќа во игра со Боријан Маџовски, се одморија малку нашите двајца ракометари. Филип Талевски е се уште на клупата, на негово место игра Дрогишки. Значи добра ротација на селекторот Зоран Петковски. Постојано во игра да имаме свежи ракометари. Боријан Маџовски, сега Манасков, одамно нема шутирано. Фаул тука, нема дилема. 9 метри за нашата репрезентација, времето минува, почеток на 54-та минута, се приближуваме кон многу значаен сладок триумф против Грција. Повторно пробивање, не научи таа лекција Боријан Маџовски, затоа казнува Кремастиотис.
Трет гол за левото крило на грчката репрезентација. На плюс 8 сме. Фали добра контра. Домбрис. Стигна прв Кремасти Отис. 26-18 е нашата предност. Дрогишки. Маđarски. Успеа да е задржи оваа топка Павловски и сега мора да ја коригираме таа грешка. Одличен Манасков успеа да е здрапчи оваа топка. Оди сам Дрогишки, погодок. Прецизен Дрогишки, добро го менува Филип Талевски. Одлични минути за ракометарот на Пелистер. Трет погодок, сите голови во второто полувреме. Одличен удар, немокен Златанос, водиме со 27-18 во последните 5 минути. Сега ќе се осмелам да кажам дека сме пред победа. Иако се работи за јуниорски состави и се е можно, видовме како се опустија нашите ракометари. Меѓутоа, само до серија од 4-0 стигна грците. Не верувам дека во овие последни 5 минути ќе успеат нешто повеќе да направат. Публиката почнува да ја слави победата веќе во спортско-рекреативниот центар Калево Скопје. 2 минути исклучување сега за Манасков. Да видиме оваа ситуација. Може би со елементи на пробивање, меѓутоа фаулот бил претходно од Манасков. 5 исклучувања во нашиот состав. 5 и кај грците според мојата евиденција. 10 минути со ракометар помалку, го искористивме на најдобар можен начин тоа. Значи се силите на теренот, по 5 ракометари во поле, сега и грците и ние. Брзо изведено и прецизен Багиос. Внимание таму на нашите ракометари. Погоди Багиос, втор пат на овој надпревар. Двата гола ги постигна во второто полувреме. Десното крило на грчката репрезентација. Одиме во мирен, стрплив напад. Има повеќе простор на теренот. По еден исклучен ракометар и кај нас и кај грците. Јован Талевски влегува, има 7 метри. Има 7 метри, трет пат во второто полувреме. Вкупно 6 седмере за нашата репрезентација. Дрогишки го замени успешно во петиот седмерец. Манасков сега промашува, стигнува топката кај него и два пати на идентичен начин од чиста позиција. Како само успеа да промаши Дрогишки, секако своја улога, своја влијание имаше тука и Николаос Златанос и останува 27-19. Грците се обидуваат да ја намалат предноста. Сеирекидис постигнува погодок, успеавме против него денеска да одиграме квалитетно, добро, успешно, го задржаме на 3 гола за сега, а остануваат уште 4 минути до крајот на овој надпревар. Зоран Петковски бара тајмаут. Оставаат 5 метра од една, 5 метра од друга страна. Само наши да знај го Јован. Јоване, идеш сам на еден, само овде има 5 метра. Нема да брзират. Знајте го Јован, идете широко и ти, и овај Боријан таму. Оставаме Јован да реши, се најдеме назад. И немој, следите напад, идеме долу напад. Не форсираме воопшто, немаме разлог да ни се доближи. Така е, нема потреба да се влегува во завртишто кое што ќе се трошат топки и ќе се намалува предност. Имаме солидни 27-20 на 4 минути до крајот. Напад
по еден исклучен ракометар и кај нас и кај грците. Јован Талевски со Филип Талевски сега во бековската линија, тука и Боријан Маџовски. Давидковски е лево, десно е Бојан Маџовски, на крилна позиција мислам. Сега оди на прекршок Талевски, може би шанса да се отвори простор или пак да одига по-квалитетно 1-1 против грчки ракометар. Се враќа во игра Костовски, Филип Талевски е го по подолга пауза, откако се одмори, се враќа во игра нашиот најефикасен ракометар Филип Талевски со задршка, еден прекрасен удар на Талевски, 28-20. Седми погодок на нашиот Филип Талевски, веќе почнува да се прославува победата во спортско-рекреативниот центар Кале против грците. Филип Ивановски во претходната акција, 13-та одбрана за него. Еве шанса сега во атрактивна завршница да ги дотолчеме нашите противници во втората рунда од оваа седма квалификацијска група. Само еден, поточно првопласираниот оди во Австрија. Големи се нашите шанси, потребен ќе ни биде само еден бод во последното коло против Исланд да обезбедиме пласман на завршницата во Австрија. Јован Талевски негова погодува. Трет гол за него, 29-20, тука некаде, а и пред неколку минути се случува почетокот на крајот на отпорот на грците. По на големо изненадување против фаворизираниот Исланд и победа од 20-19. Убедлив се ногиат пред убедлив пораз од нашата репрезентација. Во финишот Сеире Кидис погодува. Не погоди тогаш кога требаше, кога беше добро затворен, кога одигравме одлично во одбрана. Но што поубедливо, тоа посладка и позначена ќе биде нашата победа. Минута и пол до крајот. 29-21, во напад сме. Боријан Маџовски. Топка за Кристијан Костовски на линијата од 6. Добро затвори таму неговиот колега по позиција Арапакопулос. Уште еднаш Јован Талевски. Добра топка за Бојан Маџовски. Прекрасен со углисто. Одличен погодок, атрактивно. Бојан Маџовски. Втор гол. Краде топка сега. Таму Јован Талевски оди сам против двајца ракометари на противничкиот состав. Не успеа да го издржи дуелот со Сеире Кидис и тирекот беше се озигна голманот Златанос. Влегуваме во последната, поточно влеговме во последната минута од мечот. Нашите јуниори прославуваат убава, убедлива, голема, значајна победа во европските квалификации против лутиот ривал. Сега Јоану постигнува погодок. Пред 30-22. На нозе публиката во исполнетото Кале, значи некаде околу 2500-3 можеби гледачи. Препознатлива песна со која што се прославуваат сите триумфи на нашите ракометни репрезентации. Е таа че сега имаат и јуниорите. Гол на Костовски, на Кристијан Костовски, трет за него, 31-22. Да видиме крај на надпреварот. 31-22. Македонија е на чекор до пласман на европското јуниорско првенство во Австрија, откако и во вториот надпревар оваа седма квалификацијска група славеше победа по Италија 24-22. Сега убедливи 30-22 против грчкиот состав кој што не предупреди вчера со изненадувачкиот триумф над Исланд од 20-19 и сега нашите ракометари можат да прославуваат. Теоретски има и други комбинации математички ги тоа нам утре во 19 часот. Вистиот овој термин на истото место во спортско-рекреативниот центар Кале против Исланд. Ни е потребен еден бод за прво место и пласман на идното европско првенство во Австрија кон крајот на јули. Тука некаде, почитувани гледачи, ја го завршувам овој пренос. Додека ги гледате инсертите и славјата на нашите јуниори, сосема заслужено денеска одигра одлично, еден надпревар, страшно мотивирани, добро, квалитетно, агресивно во
Одбрана прецизно во напад со многу жестина на теренот, одлична одбрана и сосема заслужено славеа убедливо над Грција со 31-22. Во нашиот табор Филип Талевски беше повторно играч број 1, стрелец број 1 на 7 погодоци, 5 постигна Мартин Манасков, по 3 дадоа Костовски, Талевски, Јован Дрогишки и Борјан Маđовски. Во противничкиот табор на 5 застана најефикасниот Харалампис Домбрис. Толку во одјавата, утре видете со нас исто на Словенискиот канал од 19 часот го гледаме и се надевам да го прославиме пласманот на идното Европско јуниорско првенство во Австрија со дуел и победа против селекцијата на Исланд. Поздрав од Кале.